Сада сама денес на пресконференција го потенцираше својот став за како што вела тенденциозната промена на имињата на улиците. Според нив неприфатливо е без јавна дебата и без објаснување на граѓаните да се носат вакви одлуки кои ја обезличувале Битола. За дискутирање на проблемите ја најавија и дебатата во понеделник со лидерот на партијата Црвенковски. Истиот произлегува од очигледната намера на овој предлог за минимизирање, а богам и бришење на еден цел за сите нас значаен период. Периодот во кој токму истите улици се изградиле, а покрај нив се изградиле и бројни институции, болници, мостови, спортски сали и стадиони, се изградил РЕК Битола. Токму тогаш Битола станува регионален центар и градот добива препознатлива душа. А денес локалната власт, без трошка срам, со еден потек има за цел да го избрише сето тоа. Епа Господ од власта, немате мандат да именувате нашата историја. Се обраќаат и до градоначалникот. Почитуван градоначалник, дали ќе останете нем наблюдувач на ова што се случува, или со молк ќе аминувате оваа бесмислена иницијатива? Дали се согласувате со нетранспарентната постапка во која никој не ги прашува граѓаните за нивното мислење, иако трошоците ќе ги платјат од собствениот џеп? Ве повикуваме веднаш да поднесете барање за запирање и повлекување на оваа постапка и да иницирате вистинска јавна дебата по ова прашање. Господине Талески, вие сте градоначалник на сите битолчани, а не сте послушник на погубната политика на ДПМН, која очигледно воопшто не го штеди нашиот град. Претениците од СДСМ пак испратиле писмо до премиерот да го известат за одлуката. Побаравме и поддршка од нашите колеги од ВМРО-ДПМН, Лилјана Козмановска и Михајло Джалонга, писмено да се обратиме до претседателот на владата Никола Груевски, да има предвид дека станува збор за нетранспарентна, насилна одлука, зад која не се пројавува и вистинскиот иницијатор, и го замоливме Груевски да ја врати одлуката до обштинските органи и да сугерира одржување на вистинска јавна дебата по ова прашање. Го испратиле писмото и до министерот Ивановски и заменик министерот Конјановски. Токму од нив очекуваме, како родени битолчани, да дадат поддршка за време на одржување на седницата на влада и да издействуваат враќање на одлуката назад и организирање на сериозна јавна дебата во која граѓаните ќе го имаат последниот збор. Навистина, жалиме заедно со колегата Диневски што пратениците од редовите на ВМРО-ДПМН не најдоја сила да се спротистават на партиската одлука и да застанат на страната на оние што ги бирале и од кои го црпат легитимитетот, а тоа се граѓаните на општина Битола. Градоначалникот вели дека постапката е регуларна и транспарентна, а СДСМ треба да знае што е став, зашто неколку пати го менувале ставот по ова прашање. Талески вели дека станува збор за собирање гневни политички поени. Пратеничката од ВМРО-ДПМН Лилјана Козмановска вели дека не се мешаат во локалната политика и дека одлуката оди на влада, а таму немаат ингеренции.